Политичката криза и неколку месечниот институционален застој не одат во корист на задоволување на реалните проблеми на луѓето. Аналитичарите не исклучуваат дека поради блокади на нормалното работење во институциите може да биде загрозено и редовното исплатување на плати и пензии. Наместо луѓето сега да гледаат зошто немаат плати, оти вака ако продолжуваме, за 2-3 месеци нема да имаме ниту плати, нити пензии. Ваквата политичка криза во секоја нормална земја многу повеќе би се одразила и во економијата, но кај нас не е тоа случај бидејќи нашата економија е диригирана, вели професорот Миролјуб Шукаров. Тој очекува дека кога ќе се реши политичката криза, фирмите ќе почнат да ги активираат своите побарувања од страна на државата и тогаш може да дојде до финансиски проблем. Многу фирми кои што сега моментално имаат одредени договорни односи со државата и сега не ги презентираат тие побарувања, може да се случи нагло одеднаш да ги презентираат и да направат да се случи тој хаос кој што сега со ваковото менаџирање на работите не е веројатен. Шукаров не очекува политичката криза да трае долго време, но доколку нема брза разрешница, може не економски колапс на државата. Јас лично не можам да замислам ситуација да долго време политичката криза трае. Таа мора да се нормализира во една или друга насока. Значи, невозможно е долго позиционирање на ваква нејаснотија, нејасна позиција на државата. Но, ако ова продолжи, тогаш состојбата и во економијата во секој случај ќе може да се драматизира. До размери на колапс, до размери на големи социјални бунтови. Пред неколку месеци, кога политичката криза почна да ескалира, граѓаните изгубија речиси 4 милиони евра поради паничното повлекување на штедни влогови од банките. Сега пак многу деловни луѓе велат дека се плашат да вложат поголеми суми во својот бизнис, исто така поради чувства на несигурност и неизвестност за насоката во која ќе се развиваат политичките случувања.